Годинава за прв пат во македонска каменица се одржа Бадникова поврка во која учествуваа околу 200 дечиња, придружувани од своите родители и сите други заинтересирани сограѓани. Поворката од деца се движеше од пред соборниот храм Успение на Пресвета Богородица, низ улиците на општината, на која се пееше старата автентична песна за овој празник, Вечниот Бог, навестувајќи го Христовото раѓање Божик. Нашиот храм Успение на Пресвета Богородица ова 2020 Господово лето за прв пат организира Бадникова поврка, која ќе прерасне во традиција наредните години и се надеваме дека бројот на учесници постојано ќе расте. Ги повикуваме сите верници и на утрешната богослужба по повод Христовото раѓање Божик да бидат присутни, рече отец Мартин, кој воедно е и организатор на поворката. По завршувањето на поворката, децата добија пригодни подароци кои црквата ги обезбеди со помош на граѓани и општествено одговорните фирми. Покрај многуте присутни, имаше и претставници на локалната самоуправа на општина Македонска Каменица и на верниците им посакаа многу среќа, берекет и здравје во годината пред нас.